Четири автобуси на ЈСП целосно изгореа само во изминатите шест месеци. Нема крај на хаосот со јавниот градски превоз. Откако викендов целосно изгоре уште еден автобус на ЈСП во Сопиште, граѓаните го креваат гласот. Револтирани се бидејќи никој не води сметка за безбедноста со јавниот градски превоз. Пред камерата на Алфа велат дека се плашат да се возат во нив, но друг избор немаат. Бараат од надлежните поголема свесност и ажурност, затоа што нивните животи се доведени во прашање. Еве, јас сум од Сопиште, така да сѐ ни е јасно. Што да преземат? Па да се купат нови автобуси, нешто да се направи. Инаку вака и ние ќе изгориме еден ден. Обновувањето на возниот парк е нешто што одамна требаше да се случи, да се модернизира. Не се одвојуваа доволно финансии за да се врши редовна проверка на автобусите, како што имаше, нели, еден случај после палењето на едниот автобус. Не се безбедни, ама што да правиме, мора. Па да се земе нови или Што треба да се преземе? Да ја уклучат свеста. Да не ги пуштат по улициве да возат со расипани автобуси. Па сега се плашиме, не се плашиме, не тера маката да се качиме. Мора да се вози, што е? Возниот парк на ЈСП не е променет повеќе од една деценија, па затоа сѐ почесто се случуваат хаварии. Сите автобуси кои досега изгореа беа со патници, но за среќа не се случи поголема трагедија. Синдикатите предупредуваат дека во моментов само 40 проценти од автобусите се исправни. Од Конфедерацијата на слободни синдикати ги отфрлија изјавите на директорот на ЈСП Кушевски за некаква саботажа. Побараа истрага за последниот случај во Сопиште, каде изгоре автобусот со број 58. Директорот вместо тоа да работи, кажува некој политички му го запалил автобусот. Па еве нека дојде обвинителство, еве ги судииве, овие што ги напаѓаме. Нека го вика, нека каже како политички се запалил автобус. Зашто не каже, ни кажува на шоферите, моторите со улје таму, околу моторите, све се со сите улја, и од менјач, и од мотор, никој па не се измени, нека видат дали за тоа се запалил. ЈСП минатата година од Европската Унија доби шест еколошки автобуси кои сѐ уште стојат во гаражите. Кушевски рече дека постапката за нивно осигурување е завршена и сега се очекува само регистрацијата за да се пуштат во сообраќај. Инаку во јули минатата година се запали автобус на ЈСП во Бутел. Причината тогаш беше електрична инсталација. Истиот месец претходно се запали мотор на автобус во транспортниот центар кај Железничка, а во ноември минатата година гореше и возило на ЈСП во Злокуќани.